Многу е опасно да се помине на земјало Скопје, затоа што Скопје е град кој што е под силен притисок на аерозагадување повеќе децении. При проценката на ризикот на едно население, еден од битните елементи е должината на изложеност. Значи, периодот на кој што Скопјани се изложени е со децении имунолошкиот систем е нападнат. Ние имаме одбранбени механизми, а меѓутоа тие не можат до бескрај да бидат и кај здрави луѓе, а камоли тоа што нели во Скопје како во секој град имаме и збир на така наречени ранливи групи, стари лица, деца кои што немаат никаков имунитет. Така да е многу сериозно и бројките кои што сме ги покажале како здравствени исходи од загадувањето во Скопје, тоа и го покажуваат. Се колку тоа им значи на оние кои што можат нешто да променат, тоа е друга приказна. Околу таа поврзаност причинско-последична меѓу еколошките токсини па и загадувањето со канцерот, канцерот на белите дробови и на бронхите, заедно со мезотелиомот, кој што е канцер на обвивката на белите дробови, и со меланом, односно канцерот на кожата, се единствени 3 канцери кои што скоро со сигурност може да ги врзиме со загадувањето. Така да, навистина, канцерот на бронхот и бели дробови е скоро директно и тој е прогласен загадувањето на воздухот како канцероген. Така да е високо сериозно, ние од вкупната смртност во Скопје, која е прилика околу 10.000, околу 20% отпаѓаат на загадувањето на воздухот.